Традиционално, како и секоја година, Домот на културата „Тоше Арсов“ во соработка со Општина Виница и годинава го организираше концертот на староградски песни. Вчера вечер, пред платото на Домот на културата „Тоше Арсов“, Виничани имаа можност да уживаат во прекрасните староградски песни, изведени од ансамблот за староградски песни од Виница „Серенада“, женската пејачка група „Ѓурѓе“ од Делчево и пејачката група од Пехчево. Сакаме да ја продолжиме таа традиција, ние релативно помладите, значи, и Домот на култура како институција да ја негува оваа староградска песна, затоа што Виница, знаете, има голема традиција на староградската песна уште пред Втората светска војна. Екзистирале овде групите „Распејани Виничани“ и женската пејачка група „Јана“. И ние ја продолжуваме, ансамблот за староградски песни „Серенада“ ја продолжува оваа традиција. И мислам дека со тоа допринесуваме да, еве, и некој после нас ја продолжи таа традиција. Мислам дека успешно ќе продолжи и понатаму да екзистира фестивалот со проширување на поголем број на групи кои ќе учествуваат овде. За тоа колку се слуша и почитува староградската песна помеѓу младите, еден од повозрасните учесници на концертот ни изјави. Источниот дел на Македонија и уопшто во Македонија доста се негува и може да бидеме задоволни, бидејќи во сите градови веќе има такви групи и со фестивалите Охридско лето, Охридско староградски средби се обновија во Охрид, имаме доста регионални натпревари, така да мислам дека доволно се разви и младите ја прифаќаат, пошто е многу интересна. Доста од авторите, новите композитори, доста ја вметнуваат во ново создадените песни, да староградскиот мелос си го наоѓа своето место во народната песна и музика. Ова е седма година како се организира вечер на староградски песни, а организаторите за наредната година најавија учество на повеќе ансамбли и групи со цел да се збогати програмата на оваа манифестација.